Ниските плати, скромниот живот и немањето работа се главните причини за заминување на светиниколчани од родните огништа. Италија, Германија, Швајцарија се нивните дестинации каде тие мигрираат и вадат карта за еден правец. Оние што остануваат претежно едва и вразуваат крај со крај, па дури често се и без работа, немајки каде соодветно да работат. Мај се повечко устранство. Причини? Причини е што мали платат тука и идат за поголеми пари. Тие не можеш ништо да вазат. Што работат претежно? Ја тука по ценките седат цел ден и чекат дома да иде да му даја на корка леп човек. Нема ли работа тука што да се работи? Абе има работа, малку платят. Што претежно се работи? Па има од све. Има и земеделие, има и текстил, има и све. Само... Младите побега како другите градови, така и кај нас. Дека претежно заминуваат? Претежно Германија, Швајцарија, по Италија, на јабуки, на грози и така. А причина? Причина... Па приватизацијата заврши сета работа по мене. Па кој како се снашал, ако имаш Вуйко Владика, ќе бидеш поп. Ако не, по само послугите ќе продават сапун, ќе ринта двамо тамо за минимални средства. Таа е стара, шахти расипани, затнува се водата, улава просториите, усовите доле. Пиеме уште вода од азбестни цевки. Таа е најголем проблем. Болести колку сакаш. Па поднесеме барање до градоначалникот. Карпушева, од Астра, Грубински пат. Од Астра до горе, до Раскрсница, шо е, тука е катастрофа. И тие новата населба сега што ја приключија, уште поголем проблем. Што апелирате да направите? И па ништо, поднесеме барање од граѓаните, па да видиме што ќе реши. Сега со ова ребаланс. Друг некој проблем имате ли? Друг проблем нема сега. За младите бучат ли вечериња, прават ли? Не, кај нас нема тоа. Сега за сега нема, понапред имаше, па избегани се од странство, кој ќе бъде. А сега враќат ли се тука, ева, од странце? Па, тешко, нема. Одат повеќе, за назад нема. Па ојде е у Италија, Германија, Швајцарија, по странство се. Ја шо имам таму комши, скоро сите се по Германија. Скоро секоја куќа ли има веќе за странство? Па, секоја втора куќа, може да кажам. Али тие мои комши и се се постранство. А тука има ли бар малку млади? А има малце, ама тие што кои по школа шо одат, средна шо учат. Има ли живот тука у Светеникот? Па има, ама не е добро. Тешко се живее. Оние што заминаа, си ги подкрепија старите куќи, направија големи свадби, ама кога заминуваат, катанците се закачени на нивните порти, велат светиниколчани, а тоа е голема грутка која стои во грлото кај постарите. Абе, враќат се, бе, деќи, па тука е животното место, али па идат. Куќите направија ли си ги? Направија си ги, со тие пари си направија куќите и така. Свадби прават ли кога се върнат? Како не, и тоа многу весели свадбуваја. Нема се, воно се не достаже. Најбитно е парата да ја има и све ќе има. Инаку Свети Николе е град кој се наоѓа во средиштето на пределот Овче поле и лежи на 405 надморска височина. Овој град е на 28 км оддалечен од градот Штип и 34 км од градот Велес.